вечер, почитувани гледачи. Добре дојдовте во уште едно издание на Опуштено, втора епизода. Нема да ви се верува, меѓутоа и тоа се случи. Браво, Дејане. За една недела само. Една недела помина, се надевам дека фино се забавувавте во минатата емисија. Вера, друга ли е? Друга, мори, Вера. Е, за жал. Е, затерава го. Е, затерава го. Ќе биде традиција изгледа ова, Вера, знаеш дека? Ти, Вера, знаеш ли која е најголема традиција кај нас? Која, Вера? Пиво фест у Прилеп, мори, Вера. Ти била ли си на Пиво фест? Не, Вера, куде те, у Прилеп? У Прилеп. Била ли си, Вера? Не, Вера. Била ли си, Вера? Не, Вера. Ти знаеш дека Прилеп воду нема. А кога прави пиво? На прилепчанци знаеш како да му правиш бељу кога ќе му отидеш на гости. Усереш му се у шољу. Нема да. Нека го протера, да га види. Однесеш му поклон, сок на растварање. Еве, комшија, ја ти донесе да се испиете нешто, ќе може да се свари. Ја, Вера, Вера. Вера, ти знаеш дека у Прилеп измислиле цептер капа. Ја, Вера, Вера. Можеш да се бањаш без капку воду да употребиш. А да не загориш, Вера. А? Покри се, Боже. Испадна ми мара. Откуде се чишава, не? Од флашево. Бардачево. Мачево. Драчево. Черновске. Ти, Вера, там си завршила средно. Чути ме. И уште збори. И, Вера, имаш време док стигнеш до школа да се предоблечеш за Најболја докторка си била таму, спасила си зајца со вештачко дишење. Не, Вера, беше со електрошокови, Вера. Стварно, Вера, од батерија. Клија! Клија! Нај две батерија, на јазик. Јеџи. Јеџи. Зајко батерија. Ета, Вера, што ти е ледиво, да, Вера? Плати ли му сметку за овој месец? Не, Вера, ли? Е, ќе ти дојде му евене, евене на врата да исклучи. Евене. Може да ја најавиме нашата прва гостинка, инаку за вечерва имаме две гостинки. Значи, имаме феноменални дами кои ќе ги препознаете, уживате во песните на едната од нив, а во другата уживате, бога ми, кога ќе ја фатите на Fashion TV. Таа од неодамна ми стана колешка, јас ја имав таа чест да играм во еден филм со неа, за жал, немавме никаква заедничка сцена, немаше ништо тие свеќички, па Охридско езеро, па да плутаат, не знам, тие пораки во Message in the Bottle. Ма да, тешко. Но, јас се чувствувам, знаеш, кога Сашко имал сцена еротска со неа, као ја да сум имал. Тоа е една другарска логика, нели, брат, ти кога си бил со неа, па као ја да сум бил. Кога ќе раскажеш, така доживљава. Нашата манекенка, нашиот супермодел, единствената, се надевам и мислам, која работела за Victoria's Secret од кај нас и тоа ќе И ја имам работено на интернет. Катарина Ивановска! Мајка ми вака никогаш не ме фали како што ти ме испофали. Па добро, ја не сум мајка. Ами да си играме куче. Ти си татко. Да си играме куче. Том и Џери. Том и Џери, кој ќе биде Томи? Ајде. Кате, здраво. Здраво. Во Македонија си? Па ако сме овие у Нью Йорк, онда сме у Нью Йорк. Ау, сме. Да, нели? Помни што сме спремиле за тебе. Да, фала, во Скопје сме моментално. Колку време, нешто по работа си дојдена во Скопје или на одмор е ова што е? Продолжен одмор, а и по работа. По работа? Да. Што работиш во Скопје сега, ако не е тајна? Ај, малце ќе ви откријам. Почнувам со моја модна линија. И, ама добро, ќе ме викнеш во друга емисија, за да, Кога ќе направам за мода емисија. Не, да се реклама да си направам, да не молам новинари да ме пишуваат по весници, вака ќе си дадам и ќе си кажам. Кате, вратите на мојата емисија и на нашата емисија, пардон да кажем, на оваа емисија на Македонска телевизија, ти се отворени секогаш кога ќе посакаш да бидеш тука, затоа што па греото би било вакво убаво нешто да се пропушти и да не се покаже на телевизија. И кај мене дома ти се вратите отворени да се рекламираш. Ја овој дел, мислам, може да знаеш како покрај него. Вие сте двајца аеродромци, така? Да, сме. Како се трпите за тоа, седите оволку далеку? А па и ти што не си аеродромец? Јас сум бивши аеродромец, сега ме одвлечка жена ми во Карпош да живеам. Сега сум бачи у Карпош. Ма кјути, јас сум сега Карпош општина, исто сум во Тафталиџе. Девојче, девојче у Карпош, знаеш како? Девојче, девојче, ти се врти то чачето. Еј, мали, мали, мали ми се патики. Еј, ти диши ланецот. Добри фори. И крадат знакчиња од Јагуар у Карпош. Да. Исфрустрирани, што да правиш. Кажи ми што има ново кај тебе, таа нова линија. Односно тоа што го Па, добро, сега само што почнав, уште, нели се Каква колекција да? Па, за почеток ќе почнам само со маици. Се извинувам. Мокри? Влажни. Влажни. Се извинувам што нема да има оваа прва колекција за мажи, туку ќе има само за жени, затоа што вие мажите секогаш имате све прво, све за вас се прави. Јазик. Е, овој пат решив само за жените. Ој, Катеринчето. Ој, ситно, ситно, ситно. Стварно, бе, види, нога му почињал под мишко. До земја, до доле. Многу. Веро, ко Спајдермен. Ноге и глава, веро. Веро, со снима не може да се тркаш, да сака да ти избега, оди стигни. Оди стигни го, Марија. Ноге и глава, веро. Бол, Хусеин ти треба. Хусо, дојди, брат, да га стигнеш, девојче, умори ми га. Веро, она модно писно за 3 секунди го проваѓа. Тркоп, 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 чао, пријатно. Оп, оп, назад. А катето, она работи, рекламира Дољан веш, такој. Гаќе, веро. Гаќе и прстенче, веро. Срамота, веро. Нели си го видела, веро? Не. О, алал нека му е. Зашто, веро? За гаќе. За гаќе, веро. Вера, бе, у наше време беше срамота, ти се види колен, за не може гаќа ти види некој. Тој не се гаќа, мори, веро, они сака што ги носи. Него? Маранчиња. Маранчиња, веро. На конче. Ами ми толики маранчиња, ме смо замрсони, они колку што имам за грз. Како? И тој, пази, па штедив, па земе, увлече го унутра, у средину тој цртко и образи му се гледа. О, веро, тој професија ли е, веро? А ми, мори, веро, па гаќа до колена, па тој груќо, од зивре на мужа ти само ставиш ластику на колена, направиш си гаќе. И Господ да те види, ни јајници да ти страдав, ни бутур. Да се изненаѓаш, веро. Не, бе. Уф. Е, па сега гледај. Какви пртаљчиња носи? Веро, со овие гаќи не можеш да прднеш. И она у филм играше. У филм бре играше. Е, си иста гаќа. Со нога Сашка Кочева, она и пантичка. Е, пеликан. Па тој, он и у филм. Де, веро. А, да. И ја мислам дека Девојче, девојче. Да, да, да. Ама мислам дека лажев тој, само преправлям. Лажотив ги луѓе. Гледала ли си га тој филм Треќо? Не, веро. Не, не, веро, не. Зашто, бе, веро? Немаше пари за кино. Чекам да на пиратско копију. И на крај таму отиде сви у партизани, бе. Треба да га гледаш филм, веро. Рекламираш, мислам, работиш за Викторија Сикрет. Па, работев, да. Работеше, веќе не работиш? Па не, затоа што никогаш не знаеш кога ќе ти се јават пак. Да. Таква е Вики. Тоа е договор по Викторија. Тајна е. Бич, бијач. Бијач. Бијач, не знам, ја кога ќе ја видам, иде да ја шутирам пенал. Се дружеше со неа? Тајна е, затоа е Викторија Сикрет, не можам да зборам. Уствари ти не знаеш дали си се дружела со неа, така? Можеби. Добро, вистински ли се? Мислам, тоа ме интересира. Што дали се вистински? Топките. Топките, Да. па не знам, прашај ги фудбалерите. Добро, ќе го прашам Бекам, кога сме кај фудбалерите. Е. Мислам, како тоа успеваш да се спасиш од канџите на некој познат фудбалер, бидејќи општо е познато дека они се болни по манекенки, мислам, тоа е. Не, па многу често, нели, нашата интелигенција ја врзуваат со интелигенцијата на фудбалерите. Ајде ќе ти кажам, знам дека тука ме чекаш. Не, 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 не те чекам, не, не, не. Јас си ја мувата, па си викам, ниш, ниш. Не, не знам, ме интересираат спортисти, да, ама па фудбалери не баш. Нели? Не. Нема што муавет да правиш со него. И ја ќе си ќутам и он ќе си Он ќе си ќути. Да, PlayStation. Ќе си шетаат, важни. А, добро, имаш некого во животот, имаш некоја љубов која те довлечка овдека или Не, не? Нема. Освен гостинот наш кој ти е вечна љубов, кој ќе го видиме малку подоцна, кој Да, гостува со точно. тебе. Се за тој гостин. Тој гостин. Кажи ми некој нов ангажман, нешто што те очекува во скоро време таму во Па, добро, странство? сега се вратив, пред една недела бев во Лисабон. Лажам, пред 10 дена бев во Лисабон, снимав за Лажеш, лажи. за шведски, Лажи, лажи, лажи. ти ме лажеш најболе. Бев во Лисабон, снимав за шведски каталог Елос, па потоа бев во, не знам ни јас веќе каде бев. Лисабон, не беше у Лисиче една кафана? Па бев на Палма де Мајорка, снимав таму за Питер Хан, со гостинот убаво си поминавме во Амстердам. И еве сега сум во Скопје, моментално, нели, работам на овој проект што го кажавме пред малце. И уште една недела, па Ќе заминеш? Ќе си заминам. Е, ваква Па, жена добро. ми треба. Ја и Део за Очи да недела не дена ги имаме да снимаме календар за Дестан, али тоа Може. Имаме и бркџелница на она. Да, и она Добро, ама јас бркџелница да сакам и имаме. со свинско мешано. А кај ќе одиш, кај те чека пат, каде? Во Нью Йорк се враќам. Шо Не има за во друго, Нью Йорк? тука немам Шо? Шо? зимска гардероба, све ми е летно. Абе, ние ќе те облечеме. Ќе ме облечете. Ама шетај си така. Добро што ќе ме облечете. Немој случајно да ме соблекувате. Зошто? Е, па си потребала облечена. Ја тоа брзо го правам. Мислам, јас сум ко хирург. Од 16 години го правиш ова некаде. Сега имаш 46, така? Абе. Да. Супер изгледаш за 46. Па ботокс, знаеш. У, бе, па ти у Њу Йорк, што ве ране у Њу Йорк што израснавте вака? Хормони. И мене ми изеде вака хормони, гледај. Него, кажи ми, до сега, кога ќе подвоиш најмило нешто што би го ставила на приоритет, на топ листа? Е, па, ајде као приоритет да кажам како нешто најдобро, што и мене ми помогнало во мојата кариера, издвои веќе кажа Victoria's Secret. Снимав реклама за L'Oreal. И филмот Трето полувреме. Трето полувреме. Трето полувреме. Ќе дојдеме на тоа тема, да, веќе дојдеме, кога ми го слушна гласот и после ти текни теа, и ти вака да збориш у филмот. Слушнав, он мене ме исмејува. А што да ти прави човек кога ќе те види друго? Така? Ама не, добро, мислам ќе поразговараме на тема гласот, како звучи твојот глас, кога ќе се изгаси светло и зошто ти немаш дечко, уствари. Се уплашиш, брат. Затоа сега фудбалер ќе си најдам. Да, бе, си молчиме и двајцата. Додај, додај. Сама, сама. Бранам на гол. Ценам, ценам. Малекенка што и носи штикли и се прави како права малекенка. Таа што носи штикли и фустан. Што носи писмо. Таа што шета по авиони. Што се шета многу. Води во град. Свала коса има. Малекенка што оди. Што шета само. Што се шета само. Апропо твојата професија, со кого би сакала да соработуваш? Има ли некоја желба? Сега збориш за во светот на модата. Во светот на модата. Па не знам, никогаш не сум соработувала со еден од најдобрите фотографи, Стивен Мајзел и Марио Тестино, кои се рачунаат како едни од најдобрите, тоест. Кој Стивен Мајзел и Марио Дестино. А двојца се? Двојца се, бе, браќа. Сега Мемиќ вајта. Ма се другарчиња. Може би со нив, али види, сега ми се отвори, нели, и ново поле, нов предизвик, глумата. Да. Па би сакала малку да поработам на тоа во Америка. Да почнам со глума, со актинг, слушаш, слушам, слушам. Браво. Таква глумица како тебе, која би била репрезент, уште на снимањето на филмот ти реков, Катарина, ова треба да се занимаваш, пошто е паралелен, составен дел од твојата професија. Да. Самото излегување на писта е глумење, така? Глумиш искулиран човек, ние дента знаеме што ти се случувало, но ти мораш да го однесеш тој модел. Точно. Е, сега, филмот е нешто многу покомплицирано, нешто што бара поголема. Каде би одела, во кое студио, одбра веќе некаде, пошто таму врие во таа Америка од Па уште не знам. Само ако имам тука некаде во некој фолдер. Да. Али, како компјутерче си. Лаптопче. Apple-че, абе, јаболче си. Јаболче сум. Андроидче. Уште не знам, имам некои контакти во Нью Йорк кои што, нели, после тоа би ме запознале со агенти во Лос Анџелес, дека таму е цела филмска индустрија. Пази да не те прелажат, молим те. Ако ти треба актинг коуч, ти се ставам на располагање, тоа да знаеш. И да не се ставиш, јас ќе ти се ставам. Така да, мислам, ќе поразговарам. Така да, све се разбравме, абе, стави ми се, за да ти се ставам. Тоа е една стара македонска народна игра за околу ставањето. Драги мои, Катарина Ивановска имаше една специјална желба музичка која треба да ја исполниме. Тоа е песната од нашиот брейк, Милен Индрак брейк. Останете покрај малите екрани, следува „Ние двајцата сме за во претстава“. Да не речем во бестрага. Скандал состав и „Ние двајцата сме за во бестрага“. Сите приказни И сите погледи исти се, тешки и опасни. Тие очи не се за тебе, само кој да им објасни. И само помисли на тоа што се можеме. Можеби е доцна, а може не. Дали крајот вака мириса, ние двајцата сме за во бестрага. Сите филмови исти се, долги и развлечени. Сите стихови во песните веќе се негде кажани. И скоро сите краеви исти се, тивки и расплакани. Велат секој крај е почеток, но не сакам фрази досадни. И само помисли на тоа што се можеме. Можеби е доцна, а може не. Дали крајот вака мириса, ние двајцата сме за во бестрага. И само помисли на тоа што се можеме. Можеби е доцна, а може не. Дали крајот вака мириса, ние двајцата сме за во бестрага, ние двајцата сме за во бестрага. Драги мои, одиме со втората гостинка за вечерва. Таа е раскошна, талентирана, бујна, прекрасна насмевка од милион долари. Ја знам многу од малечко и не планиравме дека вакво ќе излезе, но излезе прекрасно, да не се, мислам, тука нема дилема. Има многу музика зад себе, има многу музика во незиното семејство, а таа е пејачка со најдолгата лична карта, драги мои. Тамара Брана Велкова Тодевска Девојачко Дапчевиќ. Ајде! Тамара, добро вечер. Тамара Тимошенко. Yeah, hello. Само се надам дека нема да завршам ко Тимошенко. Лукашенко. Лукашенко. Или Лукашенко беше? Здраво, многу сум задоволна од вашата нова емисија. Стварно? Да. Ние сме задоволни од твојот нов. Што не поканивте со Катерина. О, плетенка кифличка со мармелатче. Тамарче, па кај си ти? Од кога те немам видено? 100 години. Што има ново кај тебе? Се и сешто. Ајде, да почнеме од се, па после ќе идеме на сешто. Па има нова песна која што треба да се испее сега на Скопскиот. А сме седнати како да сме нека мртви. Скарани, нејќам да те видам. Да, на Скопски фестивал на 13 ноември сега, што ќе се одржува во, не знам каде ќе се одржува. Не знам каде ќе се одржува. Ти фати ја, не знам. Ај, сега ќе си играме. Брейкданс. Чекај малце сега. Тамар си на, треба на фестивал. Па не можам јас со вас кога разговарам, заборавам што сакав да кажам. Не, ти кога разговараш, почнеш со себе, така. Да, да, да. Почнеш друго да си мислиш. Да, да. Тешко без тебе ми се вика новата песна која што треба да се испее на 13 ноември на Е, затоа не си одам. На кога? И затоа не си, 13 ноември. На Скопскиот фестивал. За шест дена. Кој нема врска сега со Евровизиската? Не, има, нема врска, ќе се доделуваат некои гламурозни, високобуџетни награди, за кои што ќе биде колење, едва и чекам да дојде 13-ти, да се убијат сите. Па добро, дај да делиме. Првата награда е 20.000 евра. 20.000 евра? Што не кажи, јас ќе се пријавам. Па да, бе, ја ќе Али, пошто ние сме победнички тим, Билбилов, Џамбазов и ја, така што и оваа година ги потепавме сите, така? И, па другите нека не идат. Па ја не знам зашто го откривме ова, бе, тама. Другите вака ќе пеат. Победнички тим, реков, Елтон Џон ќе каже. А Тамара не мора ни да пееш. После Готово е, мислев дека Готово е ми е онака песна на кариерата, али мислам дека оваа песна ќе ја прешише Готово е, онака 10 чекора унапред. Тамарче, немој да ме сватиш погрешно, но јас мислам дека твојата песна на кариерата допрва те чека. Познавајќи го, па не, мислам, све она што го носиш ти како распон, сега малце да си ги цицнеме, нели, тоа е. Добро, да, фала. Она што го носиш како талент и мислам дека сѐ уште не е доволно искористено во ни Апсолутно, максимално во ниту една песна што ја имаш до сега. Само заради тоа што сум позрела и затоа што подрugачие размислувам и гледам на музиката која што ја правам. Веќе не ми е на шала. Зрелоста не значи стабилни одлуки, зрелоста значи лоши одлуки кои зрело ги донесуваш, така и ги правиш. Стоиш позади нив, односно Добро, може и така. Ако ти е лакше, у право си. Не, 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 кажи тебе како ти е полесно. Не, бе, бе. Мислам, што ти е омилено? Ајде, остави го. Написе го, дечко. Многу ти се убави забите. Не се мои. Ги извадивме од чаша. Порцеланки ми се. Тенг, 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 тенг. Дај чашки, ќе правиме плочки. Да, да, имам, а. За ракија. Мали ми се. Шачи. Види, Готово е супер песна. Мислам, дефинитивно нешто што конечно мислам дека требаше да се случи, јас се слагам со тоа. Но претходните песни, она што ги правеше да бидат тоа што се, токму твојот глас, твојата изведба, можеби и не биле толку добри песни, но пак тоа е печатот што ти го даваш. Албум, спремаме нешто, одамна ти нема на таа тема. Албум? Мислам, не, одамна ми има на таа тема, ама никако да се реализира. Да, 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 одамна те нема со реализација на тоа. Што е проблемот да не можеш да изведеш албум? Се нешто се случува. Мислам, ги имаш најдобрите пријатели во музиката. Ги имам, да, али не зависи се од мене, знаеш многу добро. Мислам. Секој спот ми е Катарина, ми секој спот. Еј, добро, Тодевска. Катарина. Официјално сме, значи, во емисијава, добро. Колку време се, да, за албумот прво да ми кажеш. Вук. Леле, Вук помислив дека е во еден момент. Вук, волк. Кај си ме сречо? Ова е, Даријан ќе си. Ма ми фали Вук. Ќе умрам, он многу ме потсеќа на Вук. Даро, слободно. Иди бе. Фати си ги братчињата. Доста бутално. Не, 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 рековме, не смее близначките, не смее да се дират. Не, не, не смее ни да се спомнуваат. Ајде, добро. За кулите збориме. Па се срушија, точно. Чека, луѓе, ало, дете има. Па ради тоа, ама некако го изврта она, Цицал, Цицал и завршил со тоа. Мора да го враќате назад. Чекај малце, кај се појави ти сега? Што? Он ќе си поседи тука некое време, да. Чисто онака, ради естетика, да видите колку убаво ви стои дете и да не губите време. Не, ако ја фатат од сега емисијата, ќе помислат дека син ми дошол. Го знам и човекот што ги прави, ако сакате можам контакт да ви дадам, мислам, нема лутка. Фудбалер е? Па, може да шутне некој. Мислам, знае да изведе аут, така? Аут знаеш да изведеш. Еј, нема. Ова имаше лајк. Ја гледа родилката и вика, шутира. Добро, да се вратиме на албумот. Дали конечно ќе го извадиш? Значи, не зависи се од мене. Ако не се Не зависи се од мене и сакам да биде совршен, пошто 2004 ми беше последниот, прв и последен албум кој што го издадов со Александар Масевски. И тоа беше да, навистина за мене албум кој што и ден денес можеш да го пуштиш у кола и да си го слушаш од почеток до крај. Ако имаш кола. Ако имаш кола. Да кажем, ја дека немам кола, па го или дома, или дома. Али така што нешто уште подобро треба да биде од тоа све. Песни има, Добро. Малце сум у мањак, со текстови сум у мањак. Со текстописци сум у мањак. Јао. А, како ја дигна веѓата. Сега Део ќе нашкраба. Ајде, нашкрабе, Део. Имам доста песни од Никола Васков, кои што ми ги правеше тие, Немирна, Немирна е негова, на пример, таа која што ми е за мене најголем хит до сега, после 1003. Никола, Јас сум немирна и бетер. Јас сум немирна и бетер. Никола Васков ми прави песни, Роберт Бубилов ми прави пар песни, Лазар Цветковски ми прави пар песни. Сѐ у парче. Да, неколку, сакав да, така. Си собирам, си собирам, си собирам за да на крај Му издосадивте на детето полека. Многу ме интересира што ти кажа. Можеш. Многу ми личи на Вук и сега се растревожи. Даријан сака да знае кога ќе порасне, што треба да направи за да има женски као вас. Само да бидеш таков каков што си, Даријан. Што, да не порасне ли, што? Се зависи, ако сака женски како мене, да биде метар 90, ништо друго не му треба. Знаеш. За мене може и метар и 80. Ова морам дека сме аеродромци, па да Општо познато е дека мене као ролон можеш да ме користиш ако ме намачкаш дека со дезодорант. Ајде да ти пројдам два пати под мишка да те освежам, бејби. Ајде, викнете го Тони. Ајде, доста. Абе, во хоризонтална положба не е битно кој е повисок. Не е битно, ама ако сакаме нозете да си ги барабариме, што ќе правиме? Абе, Карла Бруни. Барабар, бе, барабар. Легни поред мене, он више пола сат поред тебе. Да. Мислам, тоа ако ќе се покријат, изгледа као еден да спијат. Дека е само еден пар нозе се гледа. Мене води ствари више пола сат. Со те стисни кумпук. Чекај. Или возиш или ја возам. Ти само управљаш. Многу брзо ми проаѓаат бандерите. И овај тамарче. Тамарче. Види колики уста има, Вера. Тапче 46 може да го стави како рерна е. Нека сте злона да стави и да свири. Има го овој тамарчето, има го, надарена е, талентирана, гледај какви близначиња носи. Ја. А? Кутрики. Кутрики. Чарпанинчиња, Вера. Ова на Веро природно прави хол и рум. Тој само одувек сакала, Веро, Господ да ми даде такви груди. Немаше среќа. Немаше Веро среќа. Со сербегови. Изгуби ги на коцка. Имаше и ја ги даде под зароб. Ја имаше исти овакви, Веро. Земаше ми ги ради недисциплина. Многу ги злоупотребуваш. Веро, со вакви груди не може да се удавиш никад. Да. Овој да била на Титаник ќе преживела. Да, Веро. Прв пат гледам, Веро, кифла фризура. Кифла, кифла. Кретенка. Кретенка, Веро. Веро, што е, греша се исшишала. Не се исшиша, Веро, тој ти го прави. Говори, паре дава во овој да го направиш. Кој е, Веро, да? Фризер ти дава паре. Фризер, на ти 200 денара да си изживљава на главу. Носи го кифло. Мари, ме куде нас носи беше халба. Убаво, ќе те стави под халбу. Не мрдаш. Читаш. Боже, читаш, Веро, ја две букви не знам да ги вржам. Гледај слики, гледај, сакам овакву. Сакам овакву. Уствари не. Сега види, кифле носи. Девојче на ти 200 носи го кифло. А девојче фризура на дрва ли ти е правена? И на ќумур, Веро. Или на плин ти го печела. Мамо, киду на емисија, си не иди до бурекџијанци, земи нешто за на главу. Колку време се знаете вие две? 10 години, една наша заедничка другарка Сандра не запозна. Чао, Сандра. И Леле, Сандра. од моментот кога се запознавме, свативме дека сме една за друга. Леле, ако испадне дека сте онакви, не ќе суди, али. Какви бе? Обратни. Овие, како се вика, тату. Тату. Па имаме тату ние. Русинки, бе. Добро, што е тоа што ви поврзува? Кои се сличностите? Мислам, знам, ја, нормално. Блесавоста. Немирната како горече тоа, прости ми. Блесавоста, да. Со мекола, знаеш. Со мекола. Не, многу, многу долг период остана овој пат во Скопје и сега треба да си оди за пар Пошто иначе ќе ставиш прстен на рука, ако остане Не, него сега ќе ми биде многу тешко кога ќе си отиде, не знам како ќе издржам. Па, ајде, ќе ти ја мењам. Део ќе ти го пуштам, Део ќе ти го пуштам да ти ја мења. Стави ме перика, дали Исто. Ќе ме научиш да кажам нешто на енглески. Аеродромец, аеродромка може да. Исто, центар кај сум ја, ти не знам што си. Ја, ја. Ја сум Сити Парк бич. Ти си го гледал ли филмот Трето полувреме? Абе, монтажа, немој, мене тие фори гледам. Тие слушнавме од Сашко си ги позајмила. Научна фантастика ги монтира таму. Значи, општо познато е као, значи, Катерина ја гледаш вака се носи, као што се носи неупадливо, тоа е еден посебен момент што она најверојатно ненамерно или намерно го прави, и одеднаш ја гледаш сцената у трето полувреме, викаш, Кате бе, од каде ги извади? Само тоа лупче ми е оставено. Ти го гледаше филмот? Да. Што ќе ми кажеш ти за Катерина? Мислам, на премиера беше она во Скопје. Пристрасна сум, ја ќе кажам се најубаво секогаш. Мислам, јас сум, Ама јас кажа, сум пристрасна сум, значи, не сум добра, самата си го кажа сега. Ајде, Не, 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 фала ти. Јас од почеток, јас од почеток кога почна да ја спрема улогата, имаше кризичка мала која што беше од типот: „Не можам, ја ќе се повлечам, не можам, Тамара, ја ова да го правам, јас не сум за ова. Јас не сум за ова“, и онда ја бев таа која што избореше: „Не, ти можеш, ти можеш, ти си најбоља, ти си о.“ Ево, ја рикав на премиерата. Ја плачав стварно. И ја, поготово на сцена кога плаче и она, не знам дали сум, да се расплачеш. Дали сум ја многу емотивна или дали дека е она во прашање, јас се изрикав као магарица на премиера. Као магарица. Али ми беше драго, ми беше драго и Не, јас имав страв, затоа што ти ја сакаш и викаш прекрасно, вика, јас изрикав како магарица. Како магарето, магарето е најемотивно животно, брат. Нели? Лебедот и магарето, абе, важи. Не ми се вера. Не го знаев ова. Не, па ти си магаре, па ќе видиш, све со лебед идеш. Знаеш како плачам? Еве, фати магаре. Изгледа, моеве биле магариња, све се шала. Добро. Да, еве, кога сме више кај магарињата, Кај сме, да. Што е тоа што еден маж треба да има за да го привлече твоето внимание? Кога сме кај магарињата. Кога сме кај воловите, се вика. Сега да задржиме едно ниво. А, ниво, ниво. Не знам што треба, валјда да е шармантен, духовен. Шармантен, писпрен. Само не барај пари. Да утре да прави џем. Па не, не барам пари, имам доволно. Па таква барам, бе, баци. Али нормално не да ми ги цица сега и моите и он да заработува. Да ги си ги цица своите. Едноставно да е забавен и да ме смее. И кога, ствари, не е само да знае да знае кога сум среќна и да ме насмее, туку едноставно да биде со мене кога ми е тешко. Фудбалер си. Ми ја избрка, брат. Бона, затоа муто некој. А слушај го, овој ми ја избрка, брат. Не, не, не да слушаш. Ми ја избрка. Добро, а што е тоа што прво приметуваш кај машко? Кај машко? Дланките, значи, мора да се средени. Ги сечев денес, ги сечев денес. Парфем, убаво мора да мириса. Има ката, има. Не сум лош. И, не кеш џуџиња па, види сега, не дека е може да те кастира за Снежана. Не дека е битна, али имам стварно јас проблеми со Снежана, па го носам џуџево со мене. Имам стварно проблеми со кичмата. Не дека ми смета. Љубови, ај, само малце. Па не може. Да те бубне. У чело. Ехо. Како? Не те слуша, дада. Земи ја инката. Како е воздухот доле, тука е супер. О, извините, згазнав. Ај си го утепав и овој. Добро. Пејачка што пее. Пее песни пејачка. Пејачка исто игра. Пејачка е таа што пее. Пејачка е таа што пее. Пејач и пејачка да пее. Забавни. Дунавом. Што пее. Што пее народни песни. Таа што пее песни. Забавни. Со плава коса. Што пее песни. Бумбар, бумбар, од тебе оцен. Тамарче, одиме кај тебе, мислам, ти си позната љубовџика по овие портали. Немој така, така. Леле, Тамара парче направи афера една, а се враќа на стариот дечко. Толку ли е стар тој дечко? Се враќаш на стариот дечко. Не, не сум се вратила. Далеко било, не. И тоа е Патка, така? Патка. Патка која некој ја дува овие, мислам, порталиве. Да, па значи нема друга работа. Не знам зошто толку сум им слободна женскица, не? Значи има стар дечко. Не е стар, не е. Нов дечко? Да. Старо нов дечко? Не, нов. Е, типуваш на некој. А колку е стар? Е, ја ги запознав, иначе, ја ги запознав. Ги запозна? Ја ги запознав. Да, убав е? Добар е? Да. Добро, Тамара, ќе одговорам јас. Не, кажи, ако не, да го, јас нема ни една работа. Не сме така у фамилија да влезе сега. Добар, Одма ти се погодив прва. До сега е добар. Не му ја најдов маната сѐ уште. Така? Да. Океј, ама упали светла не. Слободно, што се секираш? Види го. Нема, бе, ама кога тогаш мора да се соочиш, Тамара. Така е. Добро, што е тоа што ти го приметуваш кај дечко? Па, јас приметувам дланки, тоа ни е, изгледа заедничка овакво. Ете што не споило мене и Тамара. Пред 10 години. Очи кои што све кажуваат, сакам јас исто така. Очи кои све кажуваат. Линда Еванс ме интересира. Да. Не би паднала никогаш на ружен маж, тоа е. Тоа е више ми е вакво нормално. Добро, не се слагаме, Не така се слагам воопшто. Не, ова врска. Добро, стварно. Како го дефинираш? Што е категоријата, што е грдо, мислам, окей. Не, за мене се, за моите, овако, за мојот вкус. Не мора да е на изглед, физички или внатрешен? Внатрешен? Физички, за да ме привлече во првиот момент, треба нешто да ме привлече сега. Да. Како викаш ти, за мојот вкус? Имам јас рак на? Рак на укус? На рак на укус. Добро, бе, има А што се овај, што се однесува за понатамошна овакво, за понатамошно развивање на настаните, Односите? Односите. Во Тамара, бе, МТВ, бе, ало, не може. Стварно, мислам. Оно мора да му се Најбитна е погоди. почит, да, ако ме почитува, Да? не мора да ме сака. И јако е. А, мислам, добро, а што мислите за она задржување невиност до брак? Не мислим. Јас сум за тоа. Не. Замисли дека тоа би успеало денеска, дека би можело А, па има тоа да си. се Има, има. Каде? Има га. Што не кажувате? Абе, дај на кој да му збржи, ико си сцепани, бе, брат. Скинати И сме, види, брат. стварно и на колена и двете. Даваат по А ти беше на Јас терапија бев за на колено. терапија. Ау! Све знам. Све знам. Да, ти гледам у колено. Ама ти одамна ти се фармерки, изгледа. Од старо новио. Старо новио. Добро, окей, тука некаде можеме да направиме уште една мала музичка пауза. Музичка пауза? Ние би сакале да ја чуеме тој твој хит кој по радијава, по телевизија ретко се пушта. Тоа Па е. нема спот готово. Нема спот, зошто? Па не знам, затоа што тогаш не го снимивме и после више беше касно и скочија нови песни, снимивме други спотови и така се А овој хитот стави. што е, уствари, Али има големиот? Добро, на YouTube си и да е тој настапот од YouTube. Настапот си тече од Макфест од лани. Да, тоа е. И си Но проаѓа супер. заслужува официјален спот, па ти ако Заслужува, али нешто се. Ќе имав идеја, направиме. не, имав идеја да, ќе направиме. Имам идеја да снимам англиска верзија на готово. Да? Да, и го чекам Влада Јаневски да ми го направи препевот и Зашто? Што зашто? Не, не знам дека за Влада исто сме тоа. Не, не, Влада ќе ми го прави. Не, Влада ќе ми го прави на англиски текстот. Тоа е, мислам, се договоривме Владо, веќе. Владо, Така што Јаневски, да, да. Да, бе? На англиско Не, чаирски. бе, На англиско, на англиски. Чаирско англиски. Одличен англиски. Стварно? Да, да. Ја мислев руски знае. Знае и руски. Пошто нели он, а чуе песна на руски, па ќе се препише. Добро, може да ја чуеме сега песничка. Може, останете покрај малите екрани, следува Тамара Тодоски со Готово е. Готово е, ова е крај на филмот, ништо или се. Подобро е нашево беше да се биде или не. Не, не, не ме допирај. Не, немој, не ме собирај. Не, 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 не. Не ме мачи пак. Не, нема логика. Ни каже кој е лажен, кој е тажен. Ова беше тешка грешка, крајот ми се смешка. Свати ли, готово е. Ова е крај на филмот, ништо или сѐ. Подобро е. Нашето беше да се биде или не. Готово е. Ова е крај на филмот, ништо или сѐ. Подобро е. Нашево беше да се биде или не. Така, тоа беше Тамара Тодевска. Ние се враќаме назад. Мои гостинки за вечерва, доколку случајно заборавите, Катарина Ивановска, најсекси суштество во Македонија, нешто што се раѓа еднаш на 100 години, и милион долари насмевка Тамара Брана Велковска Тодевска. Добар комплимент. Една згодна и една шармантна. Види, да, за мене не се слагам со тоа дека постои грдо или убаво. Да, тоа морало така да се дефинира. За мене сите жени се убави. Кесата е најубава работа на светот. А какви ти жени сакаш? Ајде. Ја какви жени сакам, па мора да е, па реков на почеток, мора да е добра душа. Ама знаеш што значи тоа? Да ми истрпи бар два дена. Добро, е, Тамара, кај ти е тебе душата? Мислам, кај може дечкото да ти ја најде душа? Кога пееш од душа. Малце потешко се наоѓа кај мене душа. Озе, Треба да душа! Душа не! Душа не, Да, да, али тука е, тука е. Да, тука ли? Добро, чувај. Знаеш како вика Вуле, Вук, кога ќе си одам од Белград? Како го боли душа, пошто јас сум зборела како мене овде боли душа. И он на мајка му и раскажува: „Овде ме боли, боли ме душа.“ Зашто так Тамара отише? Па сакаш да ти измасирам душа. Душа ми Ако ти е укочена душата, да ти ја измасирам. Иначе да кажеме за гласот што ја доаѓам на снимање и ја Катерина Ивановска не сум ја чул, нели, како зборува, сега она си има супер Си ја видела ли? Не си ја чул? Да, па ти нема не слика. Што му фали на мојот глас? За мене ништо, за мене, но ти само потенцираш дека твојот глас бил малце машки, така? Сега па тоа ја груб малце. Малце груб, о, супер. Гребе. Не ти викам, тоа мора чудно да звучи на изгаснато светло. Сега ќе ти дојдам. Погоре, погоре. Твоја сум. Земи ме. Добро, окей, до тука. И престани ми се прилапа. Значи, доаѓам. Ајде, значи, доаѓам на сет. Обезбеđење! Доаѓам на сет и на Дарко Митревски му доаѓам, ајде, смислив идеја да зборувам во филмот. Е, баш така да зборувам. Е, баш вака. И баш вака зборам. А ние имавме два слободни дена во Битола, он пред да дојде. А он изиде, и му доаѓам, и доаѓам на сет, викам сега на Дарко да му кажам, и го слушам Дарко Митревски, режисерот, како прави. Слушајте, луѓе! Значи, овој кога ќе... И он засипнал човекот. Сите. И ја доаѓам до него, глумицава главна збори. Да бе, како не? Нема проблем. Да, бе. И доаѓам, ја му викам, Дарко, имам една идеја. Кажи. Викам, брат, сакам да зборам малце поинаку од што зборам. Како сакаш да збориш? Па викам, е, вака како тебе. Па да не сме малце многу у филмот што збориме така. Ама добро, ја дека немам. Дека ќе не разликувале. Иначе по лепота ќе не измеша. Што Што е она што ве смее вас во животот? Што е тебе што те забавува? Еве, ти не смееш, ти. Леле, си, па ја да не знам што си да вака ќе шетам. Ти кажа, така одговорност, некој имаш голема, се правиш будала кај да отидеш. Кај сум те насмеал ја последен пут, Тамарче, да ми кажеш? Не ми текнува. Пред малце. Добро. Е, малце со сек. Е, сек. А сек. Знаеш ти го виц со две кумановки? Не. Е, мораш да одиш ти на одмор, ма? Куде ќе идеш ти на одмор? Куде ќе идеш ти на одмор, вика едната на другата. Ја до Грчко, ти? У, куде у Грчко, ма? Не у Грчко, до Грчко, до Дојран ќе одам. До Грчко. Слушај, морам да ти кажам, ја, кога сме више кај вицовите, супер го отвараш, така е, да. Три плавуши разговараат и едната вика: „Ти од кај си?“ Вика: „Јас сум од Прилеп.“ И овие другиот вика: „А, Прилепчанка.“ А ти, на другата? Вика: „Ја од Струмица.“ „А, од Струмица. Струмичанка.“ А трета вика: „Ти од кај си?“ „Од Македонски Брод.“ „А.“ Миле, да не се насмеа, брат. А имам исто добар виц, морам да ви го кажам. Што ми е работа? Доаѓа човек сабајле у 5 сат, цел исповраќан, ама нема место кај што не се исповраќал, после кото, кошулјата, панталоните, жена вика: „Добро бе, гнидо една. Како не ти е срам бе, гледај бе, сегде си повраќан.“ „Не, не ја, Дејан ме повраќаше, врз мене, врз мене.“ Викам: „Дејан, брат, немој бе.“ Он, бле, повраќање и ми остави 20 евра да си го однесам сакото на хемиско. И вади жена му тука и му вади 50 евра. Вика: „Овдека имаш 50 евра.“ „И 30 евра што ми се усра у гаќи.“ Може ли еден краток виц вака, пошто да одмориме дугачко? Ајде, кажи. Ајде, леба, опушти се, Тамарче, на нас. Иде плавуше на шалтер, му вика: „Ај, ако може еден сендвич?“ Вика: „Бе, Тео, вика, ова е автобуска станица, бе, карти продавам, дека диспечер сум ја.“ „А диспечеш две кифли?“ Диспечер. Надмажи, бе! Немој, како го убута на брзика, вака поентата ми е. Нека кифла. Ај, сликајте не за Инстаграм. Абе, си ги кажа сите спонзори, а? Инстаграм ти е спонзор, нешто? Што, Добро, што вака, дали некогаш ти си посакала да имаш гради као Тамара и дали ти Јас сум сакала да имам нозе како Кики. Леле, да ве измешаме. Збориме за горни. Не, за нозе сакам јас да имам како Кики. Е, не може. Е, може. Е, не може. Што ми фали на моите гради? Ништо. Таман ми се. Види, дали ти си сакала, значи, да формулирам. Дали ти си сакала да имаш нека тумач, а ти да имаш таман? Ако така е, Господ кога давал и земал, мене ми го земал гласот. Јас, на пример, не, морам да признам дека Кики во последно време пее многу убаво. Абе, груди за глас ќе ме, не се. Кики, сакаш ја и ти заедно една. Сакаш ли? Ајде, сакаш. Кој остане нека? Не, на пример, не знам, многу сум љубоморна на Тамара за гласот и, тоест, многу сакам луѓе што знаат да пеат убаво, толку што ги сакам, толку и така малце. Да? Да. И секогаш она кога пее, и сум љубоморна. Љубоморна? И завидувам, не љубоморна. Сам. Добро. Зборевме за друго. Па не може све да имаш, бе, Кики. Значи, зборевме за друго нешто. Добро, јас не сакам тумач, ништо не сакам. Не си сакала, не си посакала силикони да ставиш, да. Среќа тука да не имаш. Општа тајна е дека дечко и на Кики кога ќе се осамат и вика на Тамара да и позајми една града за да се тркала нешто. Немам дечко. Да, има муабет. Па добро, за тоа и нема ваква случка. Не, па баш заради тоа немаш дечко. Па баш заради тоа немаш дечко. А она не дава. И ти си циција, значи невиден стана. Да, не беше таква. Да, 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 ги Добро, а тебе, Тамарче, ти засметале тоа што луѓето премногу те гледаат у очи, на пример? Многу ми смета. Да? Што ми е гајле? А дали мораш да ми кажеш една работа, ме интересира од тебе? Здраво, дечко, одамна не сме се виделе. А чипсот таму си го остави за себе? Дали некогаш си ги злоупотребила? Односно да ги искористиш како адут, знаејќи дека тоа Секогаш ги користам како Па зашто денеска не ги искористи? Вечерва. Драги гледачи, бе, ево, Тамара намерно ве осакати. Абе, што ти на лична карта ги има слика? Ама овдека, вака. Нели? Немој да плачеш, зашто плачеш, Дејан? Не. Дали знаете дека у Чешка е дозволено, има пастафаријанци, луѓе, кои за лична карта се сликаат со шерпа за цедење паста? Зашто? Дали си го видела тоа? Зошто? Не, тоа има пастафаријанци се они. И пастата ја велича. Као раста, па вие се паста. Значи, ние сме цицкафаријанци, можеме да видиме. Си, брат. Ќе те молам за сликање некаде, ако ми затреба за лична карта, само застани над мене. Не, ба. Ко шишки може да ги. Ако верзија, Не, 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 не. Да. Ова не иде во емисија, не се. Зашто да не иде? Бубата намести си ја, деко, бубата намести. Вера, а? Вера, убава е, да. Кој? Катарина, Вера. Нели? Не. И овој друго не е лошо. Гледаш какво глас има, овој гледај друго какво гласиште. Мора да се уплаши, Вера. Да. Изгледа колку е сат. Дечкото ми се. А види ја Катерина. Значи, гласче, гласче, мислиш ќе извади после тънка, тънка, тънка. Абе. Добар ден. Абе, како дрва да цепиш, бе? Дрва како да цепиш. Замисли да ти каже, драги, дај да те цуна. Ај, честитам. Убаво, убаво, не се одбива, бе. Не, како ќе го одбиеш, гре ќе те фати. Гре ќе те фати. Добро, Вера, задржуваш ли си ги тие гардеробе за њива, на пример, што ги рекламира? Па, Вера, како не? Да. Што ќе им ги назад? Кој знае колку гаќи има овој? Онака ќе му пожутев, не ги пере, не. Некоја? Да. Ми ќе ги истънчимо гаќи од прање, ќе ги од пеглање, некоја? И носи. Што утепај ги кандиде и носи пак со тебе. Фати излупа асфалт со спирала. Пеџурка. Па да. Три пеџурки. Па наши зашто ги тепале, да утепа бактерија, Вера, сега. Вера, гледам ги овие двојца. О, келче, ниеден такав, никакав, какав што си, леле, леле, леле. Отвара. Веруј, емитираме. Емитираме. Исти ли лекови зима? Да, исти лекови зима со мене, краде ми го терапија. Ќе га фатам, ќе га претепам тие порцеланки низ грло има да му ги продам. А овој па до нега, овој другар му уста не затвори. Цело време збори. На памет ли га научи текст, дечко? А, нели? Пишуј ли ти ги некој овие работи, бе, те, те, бе. Нема, нема, ла, ла, ла. Не може гости до рез да дојде па не. Ама. Да. Чекај. А па кога ќе видиш, па нема други. О, ама. Кај, Веро? Кај, Веро? Па добро. Сака да планки многу. Ќе се легнуваме, бе? Да, бе. Гаси светло, дете. Значи, што е она што сакаш да ти се случи во наредниот период околу желбите, пошто овдека сме некаде и при крајот Само сакам да се заљубам. Сватив дека многу патетично звучи, знам, ама он има дечко постојано. Ти колку години имаш? Мислам, не е тајна дека си 46, кажа преска. Па добро бе, негде на 70 ќе си фатиш дечко. Па јас тоа сакам. Што ти, Тамарче, кога си фати, на 62? Не знае зашто, моите никогаш не ме форсира. Форсирале? Форсирале. И дали сега, знаеш, години се во прашање. Едната керка им се омажи, деца. Сестра ти? Сестра ми. Е, па заради тоа не те замара, дека имаш постара па не, сестра. Сега почна да ме, она притисок, прешар. Да, да, да. Сега со неа се бави, ај ти си постара, омажи се, омажи се. Тоа за Као за тебе? Нема врска, тоа за љубов нема врска. Сакам и понатаму, тоест да продолжам, нели, да се занимавам со што се занимавам со, па да, не со манекенството, сакам да пробам и со глума. Малце ќе звучи егоистично, али све што го правам и сакам да е најдобро и затоа го давам максимумот од мене и затоа немам дечко. Мене ми е кариера, фамилија па љубов. Така, така. Добро, имам десна рака, па мене некад не ми ни треба дечко. Ни мене. Јас имам долг врат. Боже, боже, боже. Боже мили. Ја имам долг врат. Таман, кога ќе сипаме гориво. Добро, да. Еве, значи, околу тоа, мислам, кога планираш дека би требало да се случи или дали воопшто планираш да се случи некаков брак, некоја заедница, нешто, потомство, такви работи? Па, потомство, па убаво. Пошто да се си врви време. Си врви, 46 години не се малку. Ма, имаш пари, можеш да си купиш. Види, јас сум дете од, не сте стари, мама и тато не сте стари, ама зборам од стари родители. Добро. Така што јас ќе ги следам нивните поставки, па и не сте стари. И да направам ја една ваква. Изофирај ги слободно. Ма јас Да направиш едно какво? Едно вакво, види они што добра керка направиле, значи чим на стари години, јас 36 таму план. Така е. Знаеш, Чекај да го најдеме таткото прво. Само најди го вистинското магаре, мислам. Магаре да не речеме. Абе, лебед, ај лебед. Цел живот животни. Не мора ли? Ние сме зоофиличари, тоа нели малце чудно звучи, но нели како на почеток е тоа пиле, јагне мое. Маченце. После година дена тие животни Конју, растат. Растат животните, значи, нема рапидно, онака. Цел живот ќе се со некој вол ќе се бавиш, со некој кретен, со некој магаре и такви работи. Тамара, кај тебе, мислам, дали размислеш воопшто на нешто што се вика другарче на вук, така? Некој братучетче. Не, јас сум дечарка, ептен, многу сакам деца. Добро, значи И мислам дека Само да најдеш да ти направи. Ако почнам да раѓам, нема да престанам да раѓам. И тоа ми е оставено у аманет од сестра ми, дека кога ќе родиш едно, одма хитно раѓај друго. Па и сурогат да бидеш, може. Хитно, вика, друго раѓај. Јас да задржам линијава, ти да ми родиш. Може така. Може така, ти дека сакаш да раѓаш, да раѓаш. А ние двајца у едно ќе стиснеме. Кајче, чамче, ќе ги ставиме двете, па нека не се знае кој е. Се фати, откриваме. Не откриваме никогаш. Така бе, да. Да има до овде да е на мене, од овде нагоре на тебе. Дени Девито и Шварценегер. Близнаци кои ќе се родат. Дени Девито и Шварценегер. Убав е, убав ви е малиов. Јети. Страст. Не, не, не експериментирајте со јети. Од малки има брко. И со Тарас Булјба. Ќе личи на јети и на Тарас Булјба. Не, тоа е најголем, ти многу добро знаеш дека тоа е најголемото богатство во животот. Ти исто знаеш. Ни едни пари не се толку, овај, битни колку што се овако. Апсолутно. Тоа е нешто што ти го осмислува животот, го заокружува, му дава буквално смисла и поента зошто си дојден на планетава Земја и многу добро е што конечно ги разбираш своите родители. Апсолутно. Значи, одеднаш гледаш една вратка, како, зошто ти си имал кавги, нели, со нив, како они не те разбирале тебе, како ти си бил бунтовникот, знаеш, почнеш да звучиш како нив. Да, добро, ама подруго е време. И ги поправаш грешките, ги поправаш грешките, доколку си паметен, да, и нивните кон тебе. Да, ама друго време, они се друго време. Така да, еве ова прекрасно момче има една прекрасна сестричка, ова е Дарјан, нашиот супервизор во емисијата. Он кажува дали емисијата му се допаѓа или не ти се допаѓа. Оваа емисија ти се допадна? Да, лајк имаме? Готово. Девојки, вие го купивте Дарјан, така да. Каква афера ќе ти извадиме за насловна? Тамара со детето. Океј, вака сега, чисто за крај, ја би ви посакал во животот, сигурно не мажи као мене, затоа што заслужувате подобро, као Део, немам намера да помислам. Шо ме пофали? Многу љубов, многу разбирање околу вас, многу успех во кариерата, она што ќе сакате да го зацртате и ќе го зацртате во животот да ви се исполни. Тебе ти посакувам албум што поскоро и многу песни кои тебе ќе те карактеризираат и ќе кажат што си ти, всушност. Твојата линија да биде и машка следната година веќе. Ти се ставам на располагање као модел, као друго не смеам. Што да правам? И као acting coach. Ако филм снимам, дефинитивно ќе те викнам тебе. Ја ако правам документарец ќе те викнам. Пошто тоа е и поентата на мојот филм. Еве, и Уствари, јас за тоа правам филм. Слушај, така е, и Тамара викнија, нели, преска рече никој не ја викна. Тамара ќе игра машко во филм. Како, бе, батице? Ќе, набилда. Сменила пол. Не, сменила пол. Нема да можам да дишам цел филм. Теретана за сите пари, тоа ти е главна реплика. Цел филм нема да можам да дишам. Ќе ве молам, теретана за сите пари што ги. Може да излети и вака. Крши лешник. Нема афтат, не знам зашто нема афтат. Да, па тука дека сме при крајот. Имате ли да кажете нешто за крај? Дајте 50 евра. И дај 50 евра. Жиро сметка да после ќе ви ја пратиме. Да, да, све у реду. И убаво си поминавме. Да, бе, супер. Треба ме почесто вака се гледаме, мене ми беше многу денеска. Подобра идеја, имавме многу подобра идеја. Штета што не ја изреализиравте, еве да ми ветите дека ја должите за уште едно гостување. Али пак заедно да си дојдеме. Да, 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 не бе. Она рече дека ако е во Њујорк, ќе платиме една карта од Њујорк. Значи, Кате ја прашав од машко кој сака да биде гостин со неа, рече Тамара Торис. Така да. Рече дека ти си единственото машко кое вечерва може да го носи у џубокс после емисија. Извинете за оваа реклама. Почитувани гледачи, тоа беа Катерина Ивановска и Тамара Брана Тодевска Велковска. Ви благодарам, девојки, што, девојачко Дапчевиќ, фала Богу, нели, Вук Дапчевиќ, што бевте мои гости, што не удостоивте со вашето присуство тука. Да се заблагодариме на оние кои не облекоа, мене и Дејан, тоа е Тивес Мода. Вас кој ве облака? Тато, мама или Катерина Ивановска? Сами, али на нашминка нашиот драг пријател и другар. Армен. Армен. А накитот ми е од Ивана Кнезот. Па мене и Дејан е нашминка Иванче наше Атанасовска, а малиот Даријан го облече Софиленд, драги мои. Вие, драги мои, останете покрај малите екрани, останете на Македонската телевизија, опуштено ветува и следната емисија дека ќе донесе интересни гости за вас. Размножувајте се, кондомот е некој заговор против нашиот наталитет, верувајте, драги мои, сакајте се, разбирајте се, останете живи, здрави, весели, до видување.